Вакцинацијата е докажана здравствена мерка со која се искоренети многу заболувања во светски рамки. Пред да биде воведена, многу луѓе умирале од болеста вариола вера, страдале од парализа или дифтерија. Во земјава последен случај на дифтерија е забележан во 1976 година. За болеста вариола вера е постигнато уништување во 1978 година, а парализата е елиминирана 2002 година во целиот европски регион. На Европската недела на имунизација надлежните укажаа дека со вакцинација родителите ќе ги заштитат своите деца од тешки заразни заболувања и последиците од тоа. Во склоп на оваа недела се преземаат повеќе активности, како редовна вакцинација со откривање на неевидентирани и невакцинирани деца во самата служба за вакцинација, потоа теренска вакцинација со откривање на невакцинирани и воопшто неевидентирани деца, како и делење на промотивниот материјал, се со цел подигање на свеста за правото и потребата на секое дете да биде вакцинирано. Во рамки на одбележување на Европска недела на имунизација се врши и теренска вакцинација со цел да се откријат што повеќе невакцинирани деца. Целта е постигнување на свесноста, целта е подигнување на свеста за важноста за имунизацијата, бидејќи со тоа ќе ги заштитат своите деца од тешки заразни заболувања и последиците од тоа. Во 2015 година имавме благ пад на вакцинираните деца, поради тоа што родителите ги чекаа поливалентните вакцини и како резултат на антивакциналната кампања. Меѓутоа, веќе со доаѓањето на поливалентните вакцини и отпочнувањето некаде септември, октомври со вакцинирање со поливалентни вакцини, постепено стравот кај родителите се надминува и се повеќе и повеќе родителите доаѓаат и ги вакцинираат уредно и одговорно своите деца. Секојдневно се работи на одржување на висок опфат на имунизација. Доктор Косторанова Алексиќ тврди дека Струмица со години наназад има висок просек на опфат со имунизација, која изнесува дури над 90%.